Во првиот круг од петите председателски избори, околу 65% од населението во Велес го оствари своето право на глас. Велешини со своји очекувања од идниот председател, тие очекуваат кандидатот кој ќе освои најмногу гласови од народот, успешно и одговорно да ја извршува функцијата председател на Република Македонија. Исто како и порано, истите луѓе се, истите работи. Важно да биде подобро, се надеваме. Нема што да очекувам. Јас сум пензионер. Нема што да очекувам. Времето ќе покажи. Има време. Од председател се очекува многу да се промени ситуацијата на подобро во државата. За младите во рамките на овај неговите овластување по уставот, да ги преземе сите работи, да останат во државата, да има работа и сите други позитивности што може да се очекуваат од еден татко на државата. Да биде кој што беше до сега, да се грижи за сите граѓани, ништо повеќе. Да ни се вратат работните места што ги имавме. Што очекуваме? Нешто подобро, мислам подобро за граѓаните биде. Мислам животот се подобре. Така речено, да се живее еден нормален живот. Велешани имаа можност да гласаат за Ѓорги Иванов од ВМРО-ДПМН и коалиционите партнери, за Стево Пендаровски од СДСМ и коалицијата, за Зоран Поповски од Гром и за Илјас Халими од Демократската партија на албанците. Првичната оцена на Државната изборна комисија е дека изборниот процес поминава во фер и демократска атмосфера.